22 кутии. 22 надпреварувачи, само едно прашање. Каде е милионот? Добро ти вечер, банкару. Удвоени 500 денари, вкупно 1000 денари. Толку беше билансот на добивката од сефот на банкарот во минатата емисија, што значи дека многу пари остави Фиданчо за неговите другари овде, така што се надевам дека ќе се вечерва, ќе добиеме многу побава сума од таа. Од тој сеф, односно, добро знаете дека атакуваме на реков на банкарот, не на банкарот, туку на милионот во неговиот сеф. Драги наши гледачи, добра ви вечер. Добре дојдовте во уште едно издание. Уживајте, опуштете се, навивајте заедно со нас. Сите против банкар. Да видиме кој ќе игра. Перица, кутија број 13. Може Перица, облекол патики со трчање ќе дојде овде на пултот каде што му е местото. Перица Билбиловски од Тетово со кутија број 13. Јовица, Перица се извинува. Добра ти вечер. Добра вечер. Дали си добар? Одлично. А тоа многу ми се допаѓа како одговор. Значи не си добар, туку си одличен. Одлично. Така се чувствуваш и додека играше зад кутиите или сега ефтен се чувствуваш? Па сега можна малку Од супер на добро отиде се. Понеугодно, одлично, ама Зошто? па малку почудно е да дека. Него од позади кутиите. Колку време ти треба за да се навикнеш на оваа? Не, готово, толку Навикнат си? Готово. Чим ми го избра името, више готово. Готово, нема назад, така? Да. Добра, Перица, зошто си ти дојден од Тетово со кутија број 13 овде? Па да го земам милиончето и да си идемо дома. Само тоа ти треба? Па, Ништо да друго не се ти подружиме во спут интересира? малу и Та само успатно. па успадно. Како ќе го освоиме милионот? Па ќе го сачуваме до крај или 13-кава некако среќна е, па може да е у 13-ката. Се надеваме дека е у 13-ката. Ти имаше добра интуиција дека беше зад кутиите, луѓето Релативно шуваат, добра. ти верувам и се надевам дека си во право и за твојата 13-ка. Имаш ли некоја шема или како? Не, немам шема. Ќе идемо по интуиција. Добро, нека биде така. Перица 13-ката ми каже дека ти е среќна. Да. Ти беше во тие кутии за чување? За чување не ми беше, ама веќе Немаше кога на излеков... почеток да ја отвориш. Да, немаше да на почеток. Во ред. Ова твоја 13-ка, знаеш дека се одржи една од сумите што се на екранот, сите заедно се надеваме дека е една од оние 4 таму најдолу црвена во ќошот, меѓутоа најмногу се надеваме на овој милион. Никој не знае која сума во која кутија се наоѓа, било која сума може да се наоѓа нели во секоја од овие кутии 22 вклучувајќи и твојата, затоа што членови на надворешна комисија се задолжени за распределба на овие суми. Играш како што мислиш, отвориш кутија како што сакаш и ја продаваш тоа што ти сакаш. Подготвен? Перица Билбиловски, Тетово, број 13, прва рунда 5 кутии. Почнуваме. Почнуваме од Павлина, кутија број 8. Ајде, господја Павлина, отвори кутијата. Ајде, со среќа. Така е, 20 динари. Идемо од Тетово за Тетово. Јован, Кец. Јован, отвори кутијата. Со среќа. 40, може. Снежана, кутија број 5. Снежана, отвори кутијата. Добро е, може. 3 од 3. Симона, кутија број 19. Симона, отвори кутијата. Со среќа. Браво! Еве го и денарот. Уште една. Веселинка, 17. Веселинка.
Отвори ја кутијата. Со среќа. Браво! Одамна немаше 5 од 5. Затоа малку замолчев, само кажам, ајде уште една, да не потсетувам, да не кажувам, еден убав аплауз. Видете колку убаво изгледа екранот. Што посакуваме вака и на овој начин да продолжи и во следните рунди и да ги остави највисоките. Секоја чест, Перица, само кажеме кој бе овие кути што ги отвори вака и брзо и точно. Појма немам. Значи, ова е прва рунда наречена на појма немам, ама успешна. Да. Добро вечер за поддршката. Со кого си дојден? Еден лик мене ми е познат, ама ти кажи. Со кумот и со брат ми. И со брат ти. Да. Брат ти, кој е? Јас се викам Бобан и помал брат на Перица. Помал, имате ли други браќа и сестри или не? Немам. Вие двајца сте. Добро. Бобан и... Бобан. Уште еден Бобан. Значи, нема шанси да заборавам јас како се викаат луѓе во вечерва. И па ќе кажам и ќе речам, ај Трајче, кажи се. Добро. Двајца Бобановци. Но овој Бобан мене ми е многу познат и сите ќе слушнат можеби и на сите кои што не гледаат и ме познат, тој ќе не потсети кој е. Здраво, Бобан, уште еднаш. Здраво. Ајде, потсети не. Јас сум учесник во првата сезона на Се и нешто. На најпрвата сезона, пред 14 години. Браво, Бобан. Во каква улога си овде, кажи ми? Кум сум му на Перо. Ти си му кум на Перо. Да. Само уште едно прашање. Колку освои? 245.000. 245.000 денари од сефот на банкарот се земени во првата сезона само од Бобан, сакам да кажам. Бобан, дали си тука да му помогнеш минимум толку да освои твојот кумашин? Да. Минимум да освои. По 300 не се враќам. Браво, дај Боже да е така. Одиме сега ние со првата понуда. Добар ти вечер, банкар од ово убаво друштво, посебно од Бобан те поздравувам. Јас знам дека ти се сеќаваш на него. Сите што ти земале пари ги памтиш. Ти правиме стрес, добро, само ти се извинувам да го допоздравам и Перица, голем поздрав и до поддршката, е сега како Поздрав и Перица, до како банкарот. преварувач и Бобан и Трајче, да. Не ме буни, двајте да се Бобан. Вели ми правите стрес во старт, се сеќавам добро или не, Бобан? Многу му било релаксирано последниве емисии, што ви треба овој стрес да му го правите? 13.000 одлична понуда број 1. Браво. 13, кутијата е број 13 и почуваме со 13.000 денари, една од највисоките суми како број 1 што ги нуди банкарот. Оправдано 5 цини, кажи дали понудата ваши. Понуда не ваши. Не оди понудата. Перица ја одигра првата рунда феноменално, одиме веднаш на иста таква втора рунда. 3 кутии овој пат, повели. Анета број 18. Број 18. Анета. Отвори. Со среќа. Добро е, 20.000. Билјана број 10. Билјана. Отвори кутија. Добро е, браво. 50 денари. Уште една. Јасмина број 27. Овие ми изгледа како смислени кутии, ќе ни каже за кратко. Јасмина отворија кутијата. Да видиме. Браво. Која беше оваа рунда, кажувај сега? Оваа рунда беше... Ги отворив по старите играчи. А така сега гледаше, кој е од поодамна тука? Подам на тука, да. Видиш, интересно, до сега вака никој не играл Да. и функционира, што ми е драго. Видете, ве молим, има само една црвена отворена, 20.000, 35, 65, 100.000, Да не баксузира. 150.000, милион. Кој што баксузираме, разговараме. Тоа е, ако не разговараме, ќе треба само да ќутиме и да отвараме кутии. Мора да разговараме. Кажи ми, Перица, со што се занимаваш? Па моментално работам во магазин за прехранбени производи, достава на роба, нарачка, прием Каде? во Литком, Тетово. Поздрав до вработените, до газдата, што ми дадоа време да можам да Така. доаѓам тука. Благодариме воедно. и
Ги Инаку поздравуваме имам ги. претходно работано, што не. Например, Например, од конобар, па со стакло, па со камери, па на жичара, па волярница као ливец. Не знам што не промашив, уште држев сендвичара едно време. и сендвичара држеше. Какви сендвичи имаше во сендвичарата? Кој беше најпопуларниот сендвич? Па италијански беше, пошто никој го немаше. Тој ми го правевме тој италијански сендвич. Што имаше во италијанскиот сендвич? Па беше мартадела, кашкавал и кисели кастајчиња натре. И сосови се знае, помфрит. Така, и тој беше најпродаван, а? Па меѓу најпродаваните беше. Најпродаван. Да, Кој- што беше малку почеши така од тој стандард. Почеши, да? Шунка, кашкавал, да. Добро. Колку време држиш сендвичара? Па година и пол. Добро, ти и работеше и продаваше или само И беше работев, и продавав, и бев... Двајца ортаци бевме со Така? другар, да. Тој замина во Америка и после тоа... остана без него и остана без После сендвичара? сендвичарата, да. Отида во војска, после... Како се викаше сендвичара? Олиес. Оли Ес. Да. Зошто се викаше Оли? Па дека другот ми се викаше Оливер. Оливер, а Ес? Да. А Ес беше, фирмата му беше Оли Ес, па да не отвараме нова фирма на исти трошак. Е, ти сега со парите на банкарот своја да си отвориш и Пери Ес да си ја крстиш. Банкару, добро ни оди. Знам дека не си среќен, ама тоа е. Што да правам, вика, ќе си ќутам. Одлично покачување, 22.000 денари, понуда број 2. 35, 65, 100, 250 и милион. Тоа се факти кои што мора да бидат споменати, а понудата се 22.000 како број 2, понуда број 2. Кажи дали понудата ваши. Понуда не ваши. Значи, Перица, за сега играше сам, не знам. Бобан, дали вака нешто те подсетува, дали имаш ти некоја стратегија од оваа гледна точка после 13 години? Па сега изменето, ние кога игравме, тоа беше друг принцип на игра. Така, Да. беа... Но ја беше? следим. Како? 26 кути тоа имаше. Така, беше беа по, ама одеш еднаш неделно. Да. Така е. Сега одиме Секој секој боговетни ден. Добро. И сега вака додека гледаш, дали ти имаш некое чувство како да која да се чува или нешто така? Па си знае Перица. Ако треба ќе праша. Добро, Перица 20.000 не важат, одиме со трета рунда, 3 кути. Кој ќе отвораш сега? Идемо со полиција. Мартин. Со полиција ќе одиме. Број 12, да. Мартин, отвори ја кутијата. Ајде со среќа нека Перица. Браво. Комшиката идемо. Татјана, кутија број 20. Татјана. Отвори ја кутијата. Со среќа. Браво. Перица, уште една. Сега се мислим дали да ја запознаеме Светлана. Ние Светлана, секако можеме да ја запознаеме. Не мораш ти да ја отвориш, Светлана. Да ја запознаеме? Ќе ја Ајде, запознаеме. здраво, Светлана. Здраво, Стави ни се. јас сум Китановска Светлана, мајка, сопруга, иначе работам у Брегджилница. Во Буревджилница. У Која? Брегджилница. Круна на Чешма. Круна на чешма. Која Во чешма? кисела вода. А, во кисела вода. Таа чешма. Да. Леле, бурек ми се пријата. Добро. Светле, значи нова е Светле, ја запознавме. Ти се пријаде бурек? Ми се превртуваат цревата. Епа, нема тогаш ако Дали ти е... не знам од бурекот или од Или од бројкава. возбудата. Па не брзај. Отварај Светле, да не се премислуваме. Отвори ако ти е. Да. Добро. Со оглед на тоа дека има 250.000 и милион, да, не е страшно, меѓутоа Добре. фино се подразмисли малку, ја ти кажав дека само ќе ја запознаеме, дека не мораш да ја отвориш, но бидна. И сега имаме уште една. А немаме. Значи,
Се беше совршено до Светлана, која што исто можеби ако не отвореше нешто друго беше. Ама сега тоа е што би било кога би било, така ли е сега? Нормално. Нема тука муавети. Јас сега сепак сакам, бидејќи тука пак ќе кажам Бобан, чисто да не потсети каква игра имаше, која бројка ја чуваше, што е тоа што му донесе толку пари. Значи јас легов доле со 23-ка, Аха, во кутијата имав 750 денари, навистина. да. Добро. И ги чував број 7, број 13, број 22, број 24, 25 и 26. Тоа ми беше играта. Ги пред памти, тоа е многу важно, дека Бобан се ги памти бројките. Значи во седмицата беше 500.000, во 13-ката беше милионат, Перица сега да го има милионат, во 22-ката мислим дека беше 350 или 200.000. Значи, До крај ги чуваше сите тие. последните 5-6 кутии тие ги оставив. Ги остави. Да. Така. Кажи ми, дали на време се откажа или сгреши? Да не требаше повеќе да не можеше да земеш текнувата? Па беше више ризично, бидејќи предходно, пред да го отворам милионот, отворив 500.000, 350.000. Така. Значи остане тие последните 4-5 кутии, бидејќи беа сите големи сум. Така, Белица, дали ти да не му беше во поддршка тогаш? Бев во поддршка идев, пошто тога беше секој ден идење. Да. Ама ја идев првите 3 емисии, после не И може да после не дојдем дојде. кога одбраја, да. Ти да не беше Бобан? Мислам другиот Не, Бобан. другиот кум беше и братот мој и еден пријател. Да, на што друг. ги потроши парите? Парите ги потрошив за проширување на станот. На станот. Да. Еден аплауз. Цел живот ќе се вика, овој стан ми е проширен благодарение на се или нешто и на парите од банкарот. На Но што ти? добро, и частеш. И па добро, Да. нормално дека ќе за таква сума и треба да части. Ти на што ги потроши? Овие, Еј. Па малку ќе шетамо, се зависи кога ќе земам. значи на шетање Малку повеќе, ќе а? шетамо, да. Добро. Другото. И на прас. Како? И на прасе. И на прасе тоа не бе. Частењето е неизбежно. Слушам банкару. Како дошо таков на вас, не знам, добро? Значи, дечкото имал стратегија, добро играл, тука му е поддршка, мисли му ја. Да, немаме студија, да го имам двете невисоки. Од 22.000 на убави 32.000 денари како понуда број 3. Се мислили на ова понуда? 4 имам со повисока сума од таа понуда. Така е, значи, така е, и 35 се повисоки, и 65, и 250.000 и милион. Се согласувам, ова е половина од играта, ти имаш уште 3 рунди, 33.000, кажи, 33 ли беше? 32. Две, кажи дали понудата важи. Не важи. Браво, Певица. Понудата не важи и тоа значи дека треба да одиграме нова рунда. За сега игра потполно сам. Па сега кого планираш да отвориш? Сега идемо Даниел број 15. Зошто Даниел број 15, само кажи ми. Пред мене ми дојде така и Дали се согласуваш, господине Кум? Може? Се согласувам. Бовен? Може. Ајде. Даниел, отвори кутијата. Среќа. Дали е нешто? Добро е, браво. идемо Илија кутија број 2. Илија С. Илија С. Отвори. Тоа е. Како стигна до двојката? Не ми значи ништо Не ти двојка. значеше, не ти беше Не ми сомнителна. беше во тие три Друштво, кутии дали за вие имавте шување. некој мислење за бројот 2? Имавме, ама Какво мислење имавте за 2? дека е високо нешто. Па што А трае? зошто никој? Ама брзо Ивица Јас сега Или викам, ја отвори. преска ве прашав сите за првата кутија, ви рековте да. да. Втората ве гледам дека не реагирате, дечкото си ја отвори. А ако имате мислење за некоја друга кутија, бидејќи сепак 250.000 не се мала сума, ќе си кажете на време, милион немаме, но имаме 250.000 и гледај да не ја погодиме таа или реагирате на време. Уште една. Да.
3-4. 3-4. Хајде, Гоце, гудја број 4. Гоце, да завршиме со нешто сина. Отвори кутијата. Со среќа. Добро, 7.000. Реално и јас не би помислила дека може да е милионот во двојката. Буван, кажи што рече, од каде мислам таа. Разговаравме со брат му Бешковек, спомна двојка. Е висока. Што траевте? Ми реше црвена е, вика. Висока сигурно. За која друга имаш такво мислење? Ќе оставим на Перица. Дави, ќе оставиме сега. Милионот можеше да не биде отворен, ако му кажевте барем да го причува. Мислам, не може никој сигурно да знае. Добро, ајде, Перица, ни делуваш да е исклучително интересен и лик кој што има нешто да ни раскаже. После отворен милион, ни останува малку да се забавуваме. 250.000 има. Така е, 250.000 може да бидат удвоени на 500 и така на половина милион. Која сакаш приказна, дали ова со полицаецот, со лустерите нешто, ако сакаш да скажи ја таа. Се имамо полицаец овде да не сналјути, ама Ако да нешто, кој беше полицаец? Мартин. Кој? Мартин. Добро. Па на времето уште пред 25 години шверцувавме идев во Бугарија, носевме роба од Бугарија. Така? Ваѓавме некој динарче плюс да има за трошак. И интересно беше тога и мислим не интересно, него модерно беше лустери со вентилатори. Се носеа многу од Бугарија. Така. Пред климите да станат популарни. Да, и има добра цена таму, така да ги пакувавме по два у една кутија, ги спремавме таму и полесно за пренесување беа. И? Имав една лада нива бела. Лада рива, не нива, лада рива. И со неја одевме во чувствен дел, таму ќе пазаревме преку граница. Имаше тие што носа преку граница, што пренесуваат роба од Крива Паланка, и ќе им дадеме нив по една кутија, ќе ни пренесат, ќе ги натовариме у гепек и возиме за Тетово. И Крива Паланка полиција е допира. Значи, ја поминавте границата? Да, значи више Крива Паланка сега не ве стопира полиција. Не стопира полиција, Добро. да. Добар ден, документи. Документи од кај идете? Од Бугарија. И тие знаат дека од Бугарија, од Швец идем. Што имате? Викам нешто у гепек, некој лустер за на свадба, вамо таму. Тоа вика отворија гепекот и ја отворам, тие 6 кутии дупли. По два. 12 лустери за лустери свадба. за свадба, да, и тој ми вика, па добро, вика, јас да сум полицаец, вика, ама си личиме толку глуп, ми вика. Па викам, добро, знаеш што носим, викам, што ме допираш, викам, знаеш дека парче леп ваѓам и ја од тоа, викам. Па и ти си управо, вика, затвори гепекот и као од мајка роден. Има и такви. Има и такви. Добро, секој мора да си работи својата работа, Тачно, нели тачно. многу јасно. Не ги кривимо ништо ми. Така е. Се надевам дека нема да има потреба за такви работи, нели, за сепак да се најде една работа каде што нема да има потреба тоа да се прави. Банкару. Колку банкару? Тоа паѓа понудата, наместо да ја удвоиме, ние паднавме на 20.000 динари од 33. Со 35, 65, 250.000, тоа значи дека овие 20.000 динари како понуда број 4 ќе важат или не? Нема да важат. Сепак нема да важат. Да погледнеме убаво, значи да видиме вака. Ти ни кажа некоја за чување, не ни кажа, нели? Не ми кажа. Не ни кажа. А ќе ни кажеш или не? Ќе ни кажам. Ајде, кои се за чување? Деветката, чарка ми рече да дочувај га деветката. Затоа ја чувам Ивана. Број 9, добро, Ивана. Да. 14-ката, као 14-ка ми се вртела у глава. Не знам зашто. Да ја чувам. Седмицата е роден ден од децата, од дејчињата. И тројката роден ден. А они се близначки имаш ти? Близначки се, да. Чека, имаше само близначки дети се? Близначки. Покави да. се сега. 13 години. Дали се еднојајчани или Не, бе? двојајчани се. Различни се скроз? Скроз. Наистина? И у карактер, и Да. у градба, и у физиономија, у све. А ги поделивте вака со која на кого личи со женати или мешани се? Па у главата двете на мене личи, на У главата? ми се двете. Да. Само нека се зави живи, а ние имаме вака 3 сини, 3 ниски црвени, 2 убави, 2 рунди убави за играње. Отварај нешто, сино. Нешто сино. Ајде, Катерина, број 16, другата комшика. Катерина, отвори кутијата.
Браво! Тоа се вика комшика. Дај ќе ме прашувам за другите кутии. Ајде да Зоран видим. и Ирена. Кој? Зоран и Ирена. Ајде, кажувајте. Мислењето е број 6 Ирена и Зоран 22. Ајде, Ајде, Зоки. чекај, полека. Морам да ги Чекам. прашам да не биде после мислевме ние. Зоран 22. Може. Зоран, отвори ја кутија. Браво! Уште една. И Ирена број 6. Чекај, Иренче, полека, Иренче. Што мислиш, Ирена, за твојата кутија? Мислам дека е црвено. Црвено дека е? Да. Колку црвено? Па, не знам. Не сум отворила ништо плаво. Ништо плаво не отвори. Ништо. А високи ти беа претходните? Колку 35.000, високи? 65.000 и 5.000 мислам. И 5.000. Добро, значи една висока имаш отворена. Да. Се црвено, една висока, тоа е билансот на кутијата на Ирена. Дали се согласувате со оваа шеска на нашиот Перица? 10.000. 10.000 има. Добро. Се надевам дека сте во право или дека има нешто уште пониско од 1000 или 100.000. Како и да е 250.000 не смеа да се таму. Кој ќе да знаеме што има таму? После реклами. Одиме со реклама. Аплаузот оди на адреса на Перица Билбиловски. Тетовченец, кој што игра со кутија број 13, ожене татко на две близначки, дојден со братот и со кумашинот, кумот, да, и со кумот. Игра за убави 250.000 денари. И за една убава понуда што треба да следува сега, под услов Ирена да има црвено, ама ниско, така беше? Ајде, Со среќа. отвори. Браво! Со денари, Сега. Перица. Ова ќе биде навистина интересно, имате луѓе уште една рунда до крајот. Ова, значи, е предпоследната рунда во која што, фала Богу, па успеавте и 35, и 65, и 250.000. Браво! Една е можеби во неговата 13-ка. Што се договарате, што разговарате, Бован? Нешто разговаравме, ама он е професионалецот, не му ќе му препуштим да каже, Добро. пошто он има искуство и до сега беше во право што разговаравме Да, меѓу нас. беше, до сега на вистина. А ти еве како неискусен? Како не искате се благе везеле. Благе везеле. Те плаши ли некој вака од кутиите, кој ќе ги погледнеш да речеш, леле, таму, пази, имате 3 високи, тоа е стварно супер. Стварно не знаем. Бован, Перица добро кажа, има две кути тука што се опасни. што сака да ги чува? Да, Ти го поддржуваш. го поддржам. А неговата 13-ка? Се разбира. Мислам, има ли нешто високо, тоа сакав да кажа. Црвено е сигурно. 35.000. Црвено е сигурно. Црвено сигурно. Така е. Барем е црвено. Црвено е сигурно. Добро. Сакаш рече да прошеташ некаде, имаш добра шанса за тоа. Да. Каде? Каде ви одел со Па супругата? сакам Азурна обала малу. Монте Карло, Монако, горе. Еј, не знае овој. Се Лас Вегас е далеку, многу вака поблиску ни е. Па да ти Овде кажам, во во Лас Европа. Вегас не сум била, нормално дека сум видела и гледала, ама мислам дека тој шарм што го има Да, Азурниот Азурна обала, брег, да. нели, ретко кој го има и Дефинитивно. топло ти препорачувам и сигурна сум дека ќе си поминете убаво, но ајде првин да му земеме убава сума на... За таму пари требаат. Треба. Се е скапо, на вистина, ама вреди. Вие 250 ќе ни завршат работа. Таман. Банкару одиме на Азурен брег. Ница Кан Монте Карло. Која историја сега? Со Бован, па зашто го донесе он? Вели банкарот да не имат навара повторно 250.000, вели тие едва ги преболев, сега сакаат нови да ми земат. Ја реков колку кумот мора да земе. Така е, може да ги удвои. Може да е овде 250 ката. Добро? Имаме највисоката понуда до сега. А инако, тука имаме две кои што се повисоки од оваа понуда. Ако ги одбиете овие пари,
мора да отворите уште 3 кутии. 40.000 денари е понудата на банка. Колку треба? 3? 3. 3. Треба. Имаме 35, 65. Сега, која да се нема кој се одлучи која да го остане? Дали Не да останува? една треба да остане? Една само? Да. Тоа е ризично. Едната е кај него, другата Една да е кај остане, мене да а 3 да остане. отворите. Илија 3, Николчо 7, Стефан 14 и Ивана број 9. Овие суми се распределени. Меѓу Николчо и Ивана ми се сумливи тие двајца. Кој? Николчо и Ивана ми се сумливи. Ивана, да, и И Николчо, седмица? да. Имаш ли за чување една, на пример? За сега Тоа се или- мисли меѓу тие две, деветката и седмицата за чување. 250.000 луѓе уште се во игра. Дали се во твојата кутија? Не знам, а која ти е вака поопасна, на пример, која би ја? Во случај да останеш на крај, која би ја избрал? Николчо би изел седмицата. Зашто би го избрал? Пошто роден денот од близначките е седмицата, 7 декември. Добро, Има размислете стел си седмицата, добро, да, знаете дека со сличните броеви никош не сме на чисто, дали Да. се... А Некогаш 40.000 сме, некогаш не. луѓе, 40.000 може да ги одвоите со 23-ка. Вие тогаш немавте таква шанса, мислам, Боба, нели? 23-ка немавме. Немаше. Е, така. Сега може да ги земе 40 и да ги одвои на 80. А може да ги изгуби. Или у Грчка на одмор или Азорна обала. Сега имаш две опции. Со 40.000 имаш само за пут. Или 3.000 да идемо падно пиво да пиеме. Па, Не, имаш ти минимум 10.000. Во секој случај 10.000 се многу помали од 40.000, а 65 и 250 па и 35 има. Како ти Перица, како размислуваш ти лично сам? Ти се игра, ти се ризикува или не? Ми се игра, само Не, ти се игра, ама не ти се ризикува. не е за ризикување. Да го отворим 250, кога остане 65 у игра, пак не е дека ќе бидем. Ама го отворим двете и 250 и 65, тогаш се Која рака те чешеше се ја дорека? левата. А? Левата? Лева шо беше земање, така? Десна е Јас со давање. двете души земам, не е до тоа проблем. па и вика Пер. Ти си знае. Уште 20 секунди имате. Земи ги. Земи. Ризични са 9 и 7, ама и 14-ката ризична. У тројката не би требало да е 250. Другото Роден е... денот му е тројка. А? Роден денот му е тројка. 250 нема сигурно у тројката. Се ми се значени бројки. И деветката мислим дека нема. 14-ката и седмицата се... Седмица или деветка би ги оставила. Кога седмица или измеѓу нив две. Ама седмица да би го оставил, Николче. Лакаја. 14-ката или седмицата, ја мислим 250. Откажи се, земи Грчка одмор подобро. Нема 41 одмор се огрчи. Не, Па за тебе и за сопругата, за децата, Да, ќе си децата. платиш. Плюс 40. Може ли да? Интересно е. Наистина интересно, 40.000 пушта една рунда, а тој ги чува 250.000, 65 и 35. 40.000 кажи дали понудата важи? Не лажи. Браво! Браво! А ти е, гајле. Браво, Перица! Реши да биде интересно до самиот крај, за тоа заслужува аплауз. Секоја чест, па се е ризик на крајот на денот. Луѓе, знаете како е сега максимално Бовен мора да се вклучите и да не сгрешите. Ивана 9, Стефан 14, Николчо 7, Илија број 3 и 13-ката на Перица. Почнуваме. Идемо Илија тројка, роден денот мој, ајде, среќли, јас сум веројатно. Што е Илија? Се мислам дека имам 250.000. Жив и здрав да си ти. Отвори ако ти, Не може се да надевам греши. дека немаш. Добре. Добро. Е, сега, 10.000 или 3.000 да погодиме. Стефан, ајде, 14-ка, идемо. Бобан, Идемо. Стефан отвори ако ти е. Стеќ.
рече, Бобан, ама ти рече. Се што ти кажа, ништо не го послуша. Не, 14-ката ми беше у глава Ама умотана мене. човекот ти кажа дека 14-ката ти му е сомнителна. И Ти кажа за двојката. Реков дека ќе чувам, ама Добро. Луѓе, ништо не е изгубено затоа што имаме, мислам ништо, не дека не е ништо, нема и се меѓутоа мислали 9-ката. Деветката отвори. А? 9. само малку да кажам дека имате 65.000, 10.000, 3.000. 7-ка, 9-ка, 13-ка. Во една од овие се наоѓа 65, ако не се кај тебе гледа, не ги отвориш. Внимавајте на тие сречни бројки, дал да се чува, дал да се отвори. Размислете убаво. Зошто? Што ти беше 7-ката, се извинувам? Родениот од девојчиња. На девојчињата, А 9-ката черка ми беше да го чувам. а роден дените што ти... Тројката беше мојот, 20 кез Високо беше од пречуваш. сопругата. Аха. Не, па 35 беше. А 35 до душа, да. Сопругата беше 20 единица. Таму што имаше? Ниско имаше. Значи ниски таму. беа. Добро. Николче од девојчињата седмица, Ивана 9-ка, бројот за чување од черка. Бобан, за која си? Затоа што, Јас сум за 9. што да ја отвори? Да. А ти, Бобан? Па и ја го поддржам. А ти, Бобан, дали мислиш дека треба да ја... Перица, ти? Твоето мислење? Не брзај, почувствувај. Ако не се кај тебе гледа, не ги стрефиш. Што 7? Кажи нешто. Черка ми нека седи 9-ка, да идемо Николче број 7. Николчо, само да не ја фрлиш кутијата. Тука се парите. Отвори ја. Браво! И двете беа посветени на кирките и сега 7-ката се покажа како еден од оние родендени кој што немаше нешто високо. 65.000 се наоѓаат или во оваа 13-ка или во таа чувана 9-ка. Добиваме понуда помеѓу. Жалам што оваа 250 дарка не остана затоа што беше спомената таа 14-ка. Затоа потоа ништо не кажуваме, само бараме понуда и да видиме што ќе правиме. Дали 65.000 се тука или не. 40.000 се пропуштени. За мене, Не би да ме крај. За мене. Не бе да. Колку? За мене нека Не видам. праше, нека понуда. За мене за децата. За двеца? Децата кажале 9-ка, за мене. 37.000 денари, малку пониска од 40.000 денари кои што ги пропушти, ги одби пред малку. Имаш право да се надеваш дека има 65.000, ако се кај тебе нормално земи. Мислам, ако мислиш дека се кај тебе игра до крај. А ако не, ќе си одиш со 10.000 денари. Што мислиш за твојата 13-ка? Не мислам ништо виш. Немам идеја што би можело да биде утре. А за 30.000, што мислиш? 3.000 денари се помалку од онаа Таа сума, да, која што најголемата е. понуда. Која што е одбит и е 40.000 денари. Дали мислиш дека се кај тебе овие пари? Или во чуваната 9-ка? Врти случаи пак тој е. 30. Ќе да се тие наменети за него. Цијаше да се за мене. Може да ме прашаш. 65.000 се надевам во твојата кутија, ако играш до крај да ги земеш, да бидат твои. 10.000 или 37.000 денари како понуда на банкарот. Кажи дали понудата ваши. Иако на старт реков ќе идем до крај со мојата кутија, ама понудата важи. Втор пат не ќеш да се откажеш. Перица, отвори ја кутијата првин да видиме дали пропушти 65.000 денари. Не, Не, па добро. не пропушти. Чуваната 9-ка од кирката, како се викаат кирките? Ана и Андреја. Која ти кажа за 9-ката? Ана. Ана. Браво за Ана, што барем овие И 6. рече, тато, никако тие 23 АБВГД да не ги играш. Така рече. Зошто? Не знам зашто. Многу се губи на тие, вика, нема да ги играш. Кажи ми, што значи дека нема да играш? Половина бонус исто ништо или двојно? Не брзај. Што мислите? Можеме да ги одвоиме, преполовиме исто, а може да си оди буквално без ништо. 23 АБВГД.
како ти кажали од дома, така. Да? Да не ме караа после? Да, Не ја играм од 23-ката. Ама би ја отворил Ана и Андреја. Повели, отворија кутијата на двете девојки. По дома, колку рече дека имаат? 13. 13. Добро е што не ја играш. Паметно ти кажала. Среќа луѓе, па не ја игравме, 37.000 денари, барем тие не се сигурни. Добро е што не ја игравме, во спротивно ќе се одевме буквално без ништо. Луѓе, некако се извлековме. Ама банкарот не дава мира. Нема мира. Банкару, што е работава? Тебе ти треба 37.000 денари. До тие ти дојде. А не, он ти изгледа како да му треба одмор во Грција. Аплауз е. Банкарот видејќи беше храбар, играше до крај и ми изгледа вака уморно. Мислам, вели, дека му треба одмор во Грција. Каде е точно, Банкар? Преку Escape Travel. Во Маја Беј, во Калитеа, така? На брегот на морето се наоѓа ова хотелче и 7 дена од 24 август заедно со твојата убава сопруга што ти родила близнаци. А близнаците? Ќе ми Па и избрата... близнаци, ти ги земеш. Ај сега собите да ви ги нацртам и рецепцијата да ви ја кажам и плажата колку лежалки има. Ако е со Тоа близнаците, патување ти е 2+2 е? многу... Или само за 20 возраст? Не се. Ја, дали те личам на некој што работи во агенција? Прифати. Значи, Да прашам ја, значи ова е награда за тебе и за твојата сопруга, ако ги земаш девојчињата, нешто ќе си ќе се договорите и готово. Одлична порука. Има базен, има убава плажа и е многу поскапо него овие твои 37.000, ако сакаш, земи ги. Ќе ги земеш. Што ќе земеш? Одморот, нормално. Значи, 37.000 денари ги менуваме за одмор во Калитеа во Грција. Браво! Во август. Ти честитам, Перица, сигурно сум дека ќе ви се допадне и уште еднаш ќе кажам дека е тоа многу поскапо од овие пари што треба да ги земеш и секоја чест на нашата продукција и на овој наш интересен банкар кој што направи до крај да биде максимално неизвестно. Перица, за крај, дали ќе ни кажеш нешто, некоја кутија која што многу те така те изнервира што ја отвори? Има ли таква? Па да, 14-ката. 14-ката, Бобан беше во право и за двојката, затоа и го донесе на крајот, и го донесе човекот за да не го послуша. Не, јас ми беше увртено во глава, ама викам ајде ги чувам од черка ми 9-ката и затоа до 14-ката. Инаку таа ми беше увртено во глава 14-ката, не знам зашто, ама ми беше увртено во глава, као бројка. Перица, И надворим го кажав тоа на... бидна. Меѓутоа, ќе си имаш едно убаво патување, нели, од се или нешто, кој ќе си го паметиш цел живот. Убаво да се поминате се одморите. Само кажи ми кого ќе поздравиш за самиот крај. Па да ги поздравам сите, сопругата, Виолета, децата Ана и Андреја, сите што ме знаат, познаваат, кумот, брат ми, сите тука во студиото, продукција, поздрав до вас. Благодарам, колегите ги поздрави пред малку, нели? Да. Колегите ги поздрави, газдата исто. Нека играат. Да имате поиќе среќа од мене. Почетокот нека ви биде како мене, ама крајот да не биде како мене. Немој да се жалиш, одиш на одмор на сончање во август. Тоа беше играта на Перица. Перица, ти благодарам што беше со нас, за убавата интересна емисија, за тоа што ќе има за што да се зборува после оваа емисија. Исто така на твојата убава поддршка, Бобан, ни беше драго што ти идовме после подолго време. Жалам што не му земавте толку, барем толку колку што имаше ти, но толку била среќата, убаво да си поминете со сопругата. Драги наши, ова беше вечерашното издание на Цели нешто, ги признаете уште едно интересно издание за кое што ќе се зборувате утре на кафе со комшивките и ќе го чекате следното. Убаво вечер со сите. Чао, чао.